ние сме сите лојални деца на нашите предци и сите нивни образци, да кажеме, на справување со предизвици во животот ги носиме во нас. Така да многу често, ете, од моето долгогодишно работа со луѓе, со фирми, со организации, индивидуалци, доаѓам до сознание дека некогаш и проблемот не е наш проблем. Животот нас не предизвикува постојано, меѓутоа на нас е да пораснеме. Доколку сакате да се развивате, сакате да ви се случува нешто поинаку од тоа што ви се случува сега, мора да инвестирате во себе, затоа што ако продолжите на истиот начин да се однесувате, истите работи ќе ви се случуваат. Животот е процес на постојани промени, а развојот е опција. Многу повеќе луѓе имаат страв од успех отколку од неуспех. Затоа што ако успеам, што ќе се случи? Опкружувањето, како ќе ме гледаат луѓето, како ќе се носам ја со тој успех. Најголем подарок што родителите може да му го дадат на едно дете е да работат на себе. Здраво и добредојдовте во уште една епизода на NextGen Podcast. Пред да започнеме со оваа епизода, искрено би сакал да кажам едно големо фала до сите што до сега ни укажаа доверба и изгледаа барем една епизода од досегашните четири. Ова е пета, на некој начин и јубилејна епизода од подкастот. И баш затоа ја користам оваа прилика, нели, да кажам фала. Сакам да спомнам некои мали информации до сега во овие изминати два месеци, некои успеси кои искрено не ги очекувавме, а ги постигнавме. Кратките форми кои ги објавувавме од подкастот на социјалните мрежи достигнаа преку 300.000 прегледи, 1000 часови гледаност на главниот канал и доста коментари и лајкови, нели, поддршка, исто така и критики кои се уважуваат еднакво, како и лоши, како и добрите коментари. Еден битен податок кој сакам да го спомнам, исто така дека 85% од нашите гледачи сѐ уште не ја стиснале subscribe опцијата, да се претплатат на каналот и да добиваат информации цело време за секоја наша нова епизода. Така што мислам дека ова е добра прилика, ова јубилејна пета епизода, нели, да кажам и малце повеќе и за тоа како подкастот има намера да се развива, како се развива до сега, како сме задоволни. Планираме да продолжиме во ист тек, дури ако може и да зголемиме со обем на епизоди, повеќе гости, можеби епизода неделно е во план во иднина, но сега за сега остануваме на истото, една епизода преку една недела, тоест две епизоди месечно. Така да уште еднаш фала на сите кои ја дадоа довербата да изгледаат епизода, да коментираат, да лајкуваат. За сега сме искрено презадоволни и тоа само не мотивира, нели, да работиме и натака и да продолжиме со исто темпо, ако, нели, да настојуваме да го зголемиме. Денешната тема која ќе обработуваме заедно со мојот гостин е тема која имав, која размислував уште од самиот старт на подкастот да биде како една од темите кои би се зборувале на овој подкаст. Доста е прочуена низ светот, кај нас искрено, за жал, не баш толку. Станува збор за НЛП. Кога почнав да се распрашувам меѓу луѓе со кој би можел од тука, од кај нас, да зборам на таа тема, со кој би можел да разменам мислења, да научам нешто, бидејќи јас не сум запознат со самата тема толку добро. Искрено, сите патишта ме упатија кон мојот денешен гостин. Прашање е Марина. Да. Здраво, Марина. Здраво, Ѓорѓи, ти благодарам многу на поканата и се надевам дека сум ја таа што ќе ја разјасни дилемата околу тоа што е НЛП. Да. Малце така на некој начин и контроверзна тема, но ќе пробаме, нели, ќе настојуваме да ја упростиме што повеќе може, да ја доживеат гледачите на некој начин. Да. Мислам дека пред да почнеме, за да не ги збуниме, мислам дека круцијално прашање ќе биде што е НЛП. Дали ќе може да почнеме од некоја дефиниција за тоа што е НЛП? Да. Кратенката е Now Let's Party. Да. Така една наша учесничка ја нарече на тренинзите и тоа ни остана нас. Меѓутоа, има вистина во тоа. Меѓутоа, оригиналот е невролингвистичко програмирање. Многу интересен назив, нели? Невро се однесува на тоа како процесираме информации, нели? како нашиот мозок функционира, како ги примам информациите, што е тоа што се случува во нашата подсвест. Лингвистичко се однесува тоа како ги искажуваме преку зборовите, а програмирањето е уствари факт дека ние сите сме програмирани. Така, значи ова би било на кратко. На кратко, Да, нели? Самата тема, нели, доста е покомплексна и ќе настојуваме, нели, мислам дека цел за овој подкаст треба, нели, да ни биде да ја разјасниме темата на НЛП колку повеќе можеме. Тоа е. Може да почнеме од твојот пат. Да. Како ти се најде во НЛП приказната? Може и малце пред тоа, нели, да опфатиме. Да. Само да сакам да надополнам, Слободно. Програмирањето се однесува на сите оние наши образци, навики, програми што ги имаме од детството, од семејството, од нашите предци. Тоа се тие програми кои исто така влијаат. Софтверот кој го носиме, да. Е, така, точно, На некој значи, не е тоа за џабе програмирање. Да, са мојот пат исто некој вид кршење на програмите, нели, што сум си ги носела, со тоа што додека живеев во Холандија изгубив работа, меѓутоа Холандија како Холандија ти даваат отпремнина за да се надградуваш себе си, за едукација. Имав личен коуч таму и ми предложи да одам на НЛП. Викам, што е сеа ова? Сеа зборуваме за која година беше тоа? 2004-та, нешто така, одамна. Јас сум имал 4 години. Да, ето така. Така да, од 2004-та патот мој ме наведе кон НЛП-то, со тоа што го почнав јас за себе, нели, за личен развој, затоа што сакав да се пренасочам во професионално, бидејќи нема веќе работа, викам да видам во кој правец сакам да се движам и беше полн погодок. Меѓутоа, јас тогаш немав навистина никаква ни идеја дека ќе станам тренер. Се беше за личен развој. И токму тоа е НЛП-то. Значи, такво расчистување на она каде сум сега, што ми се случува, нема веќе прашања зошто мене ова ми се случува, туку како дојдов ја до тоа што ми се случува мене, каде сакам да бидам. Значи, разјаснување на тоа што е тоа што го носам со мене од семејството, од предците, што можеби веќе не ми користи, како да се ослободам од тоа, со сета почит, нели, на сите тие што биле во моето обкружување, во мојот живот. И тоа е всушност НЛП-то и за мене беше едно огромно разјаснување каде сум, што сум, во кој правец сакам да одам и веднаш продолжив на коучинг. Значи да учам исто НЛП и коучинг, за да можам исто и да работам, нели, со луѓе и така почна се. И после тоа отидов на НЛП мастер практичнер, па станав тренер, па отидов во Америка, зедов највисок сертификат кој што на Балканот се уште никој го нема, значи од Роберт Дилц, еден од основачите на НЛП. И така си тргна целата приказна. Всушност, НЛП-то е едно лично патување. Секој што ќе дојде на НЛП започнува едно интересно патување и пред да го почнеме подкастов, нели, реков, животов е како такси. Да. Ти седеш во таксито, ама ако стоиш во место, таксиметарот се врти. Сеа, зошто да стоиме во место, кога можеме да се развиваме? Е, затоа е НЛП-то многу моќно на некој начин. Ќе објасниме после како тоа оди, али тоа е мојот пат, меѓутоа во меѓувреме имам многу други сертификати. Јас сум исто и јога учител, холистички терапевт, траума, работам со исцелување на трауми. Сега сум во процес на акредитирање, меѓународна акредитација за коуч, програми имам за коучинг, луѓе што сакаат да станат коуч, што друго. Се и сешто. Така. Да. Како оди разговорот, нели, се повеќе ќе откриваме. Ајде вака, едно многу едноставно прашање. На што ги учи НЛП луѓето кои прв пат ќе се, нели, во првата фаза, да речеме, низ учење? Да. Што е тоа што им го покажува, им укажува, ги учи? Значи, прво и основно е учиш како комуницираш со самиот себе. Тоа е најважното, зашто многу од тренинзите, луѓето одат на тренинзи да научат како да комуницираат со другите. НЛП-то те учи како ти комуницираш со самиот себе, како процесираш информации, затоа што во делови од секунда, во нашето обкружување, нашиот мозок процесира повеќе од 2 милиони информативни искри. Може да замислите колкава обемна информација е тоа. Значи, нашиот мозок и прави нешто да ги селектира тие информации и според таа селекција ние реагираме. Значи, и креираме однесување, комуницираме со самите себе. Меѓутоа, таа селекција на информација е многу важна. Како правиме селекција? Затоа што се е тоа базирано на минати искуства. Значи, на пример, еве, со пример, да не објаснувам многу теорија, еден пример. А се сеќавате на короната? Така. Нели имаше? Да, за жал. Така? Се сеќаваме сите. Да, за некои луѓе сѐ уште постои. Не? За тебе постои короната? Па, не. Не, веќе си ја заборавил, така? Затоа што можеби сега не ти е толку важно и вредно, не значи дека ја нема. Можеби сѐ уште постои. Меѓутоа, твојот систем на вредности прави селекција. На што ќе се насочи, на што ќе му даде значење. Има луѓе, на пример, сите негативни и лоши вести што се случуваат во државата ги знаат. Има луѓе, да, живеат исто во Македонија, ќе речат: "Што се случило? Појма немам." Затоа што фокусот му е на нешто друго. Значи, НЛП-то прави всушност освестување на тоа на што јас се фокусирам во мојот живот. Зошто ми се случува тоа што ми се случува? Како доаѓам јас до тоа? Можеби е само едноставно затоа што премногу ги гледам лошите работи. Не се насочувам на тоа убавото што ми се случува. Значи, тоа е една од работите прва што се случува со НЛП-то, да откријам, да видам што бришам, на што му давам друго значење, а што генерализирам во мојот живот. Ние во Македонија често викаме: "Немам јас пари, немам време, немам енергија." Да. Тие се три основни правила. Основни параметри. Ја веднаш ги прашувам: "А за што имате време, пари и енергија? Ако немате за ова, на пример, за НЛП-то, за што имате? Пошто живеете, така, нешто правите." Така да сѐ е до фокусот и насочувањето на енергијата, на концентрацијата, на Тајм менаџмент и сѐ натака, не? Тоа тајм менаџмент е еден мал дел од сето тоа. Сѐ почнува од тоа, ние прво во какво опкружување сме живееле. Прво малце да нагласам, јас не работам класичен НЛП, затоа што НЛП-то исто така се развива, значи, многу нови вештини се додаваат. Јас работам системски НЛП. А, тоа малку да го објаснам, што е различното. Можеш да видиш, нашиот живот се одвива на четири полиња. Че ти прекинувај ме слободно ако јас, пошто, нели, Не, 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 слободно. Слободно, слободно. Уште сме, нели, на вовед. Да, на четири полиња. Ментално поле. Тоа е како процесираме информацијата, нели? Менталното поле е најзначајното, е НЛП-то тука. Имаме поле на тело. Значи, сите тие информации што мозокот ги прима, телото реагира на нив. Јас, на пример, сега ако те прашам нешто, не е важно што кажуваш. Важно е како ќе го кажеш тоа. И не е тоа невербално дека јас ќе откријам ако некој ги скрстил рацете, дека се затворил, да правам генерализации, не. Туку е информација што можам да те поставам прашање на основа на тоа што го следам. Значи, поле на телото. Телото памти сѐ. Значи, ние можеби когнитивно сме разрешиле некој проблем, меѓутоа, после 10 години сретнуваш некој човек и ти кажува нешто, зборувате, твојот мозок регистрира запамтена информација од пред 10 години и реагира на тоа. А уствари нема врска со човекот, не е истиот човек, друга ситуација, значи телото памти, имаме поле на енергија, во полето на енергија спаѓа време, значи и времето е енергија, спаѓаат парите, што и парите се енергија, и спаѓа енергијата како енергија. Сега, на пример, ние тука исто имаме некакво поле, така, релациско поле на енергија. И сѐ зависи од тоа како ние ќе реагираме, такав ќе ни биде, нели, разговорот, затоа што е енергијата. И сега, ако, на пример, јас сум цицач на енергии, нели, постојат такви, луѓето веруваат дека постојат, да, и ти веруваш дека постојат. Па, мислам, на некој начин. Да, некој може да ти ја земе енергијата. Па, сигурно. А зашто му ја даваш? Тоа е добро прашање. Ние мислиме дека некој нас ни ја зема енергијата. Никој не може да земе енергија. ако ти немаш механизам да се заштитиш себе си, да заштитиш твоето поле. И се, ако чувствуваш овде во едно сме, или седиш ти во твоето, ја во моето? Како чувствуваш? Па повеќе дека сум на моето. Да, и тоа е добро. Ти на твоето, јас на моето. Имаме тука размена, нели? Меѓутоа, ако сме сега во некоја ситуација, ако ја почнам тебе да ти викам, да се дерам, да барам некој конфликт, да барам, ти ќе го почувствуваш тоа, вибрација ќе почувствуваш и телото ќе ти реагира на тоа. Застанавме за секунда баш кај енергетските полиња, бидејќи во нашето енергетско поле дојде една мува. Да слушаш што зборам. Да, и она е дел тука. Да, сега ја И малце не прекина. Ја пративме на шетање малку. Да. Да, меѓутоа, да, тоа зборевме малце, како да се заштитиш себе си, нели, колку е важно тоа свесност за полето на енергија. Тоа е третото поле. И четвртото поле, најважното поле е поле на душата, го викаме. Тука се тие сите образци, емоции, трауми, све што се случувало во нашето семејство и нашите предци. И поради нив ние постоиме, апсолутно, меѓутоа ние сме сите лојални деца на нашите предци и сите нивни образци, да кажеме, на справување со предизвици во животот ги носиме во нас. Така да многу често, ете, од моето долгогодишно работа со луѓе, со фирми, со организации, индивидуалци, доаѓам до сознание дека некогаш и проблемот не е наш проблем. Или траумата што ја носиме не е наша траума, туку само ние го продолжуваме начинот на преживување, на справување со траумите. И затоа работам системски НЛП, значи све е вклучено, холистички пристап имаат тренинзите и на тој начин се добива една поширока димензија на тоа, се гледа пошироката рамка, затоа што ние постоиме поради релациите. Релациите со нашите домашни, нели, дома, таткото, мајката, брат, сестра, баби, дедовци и со луѓе можеби од нашите предци што воопшто не ги ни познаваме. Сето тоа поминува низ нашата Ние сме филтерот. Да, да. Што сакав да спомнам, имав за цел тоа во тек на емисијата, нели, да го спомнам. Би сакал се, во претходните неколку емисии се спомна темата на личен развој, нели, НЛП спаѓа во тоа личен развој. Мое мислење е дека кога станува збор за личен развој, доста е битен, нели, етичкиот дел, така? Да. Ме интересира како би одговорила ти, која е сигурност и гаранцијата која ти им ја нудиш на луѓето кои се твои клиенти или препораките кои им ги даваш, како НЛП-то да го користат етички? Бидејќи мислам дека секој, нели, Да. Многу добро личен прашање. Развој и тема на личен развој, да, тоа сакам да им го кажам на сите, бидејќи некој може да се осети, нели, што, зашто вака, зашто така, Да. Многу добро да се дофатиме на таа тема. И многу етичкиот значајно. Дел во личниот развој. Да. Како на некој да му дадеш нешто, а тоа да биде искористено етички и на прав начин, а да не биде злоупотребен, бидејќи може, нели, Може. сите тие работи да бидат и злоупотребени. Јас сум жртва на мобинг од страна на познат НЛП мастер тренер, на двајца. Меѓутоа, тоа мене ми се случило затоа што јас сум го дозволила. Не е само едната страна, меѓутоа, тоа би го кажала дека е ниво на свесност, значи, ние, секој човек што го има тоа во себе, да сака нешто да постигне на некој начин, да оствари свои лични цели, не мора да учи НЛП или било која техника, он може да се однесува неетички. Значи, тоа може и на јога час, додека луѓето ти се препуштени и се во медитација, да искористиш тоа и да направиш, да ги изманипулираш луѓето. Значи, независно. Јас, тоа ми е мене најважното, значи, најважниот дел и тоа се препознава кај некого, бидејќи јас НЛП-то го, мене не ми е работа, мене ми е стил на живење. Значи, моите вредности, убедувања се според оние принципи, не на НЛП-то. Етичко живеење воопшто, значи да помагаш на луѓето и да не сум го правела тоа, јас не би опстоела 15 години во Македонија без никаква помош, ниту од државата, ниту од било кој, се сама сум се финансирала и се уште има луѓе кои што доаѓаат, има доверба и почит спрема моето работење и центарот што опстоил 15 години во ова опкружување. Сите луѓе што доаѓаат на тренинзи, значи на коучинг, на индивидуална или групна работа, значи, до сега, фала Богу, се нема случено некој да злоупотреби или информација или не, затоа што, види, тоа одма се препознава таков човек. И тој самиот отпаѓа. Тој уште еден модул ќе дојде и после не се пронаоѓа во тоа. Затоа што е друга средина. Јас креирам друга средина, за да има доверба, да има почит, да има отвореност, луѓето да се чувствуваат спокојно, дека нема да се шират информациите, затоа што секако луѓето споделуваат лични информации. Меѓутоа, самото тоа што постои центарот 15 години кажува доволно. Значи, за етичкиот дел опфативме. Да. Битно е секој да го има тоа на ум. Да. Учејќи било какви вештини, нели, за да се подобри, да не гледа со тоа да му наштети, нели, на некој друг. Меѓутоа, знаеш што, и тоа е процес. Еве, јас од моето лично искуство што сум го доживеала тоа, па да не било тоа, па можеби ова денеска не би постоело. Тие луѓе ми требале мене како лекција, ми требале мене како искуство, ми требале мене за мојот личен развој и јас секако сум им благодарна. Тие се уште си работат на свој, нели, начин, меѓутоа, за мене тие биле голема лекција во животот и јас сум им многу благодарна за тоа. Така, си кажавме убаво. Да. Ме интересира, како изгледа еден НЛП коучинг? Дали прво се пристапува индивидуално, групно, како е поделено самото, технички да речеме? Океј. Може да биде индивидуално, групно, знам дека работиш и со бизниси, тимови. Да. Значи, може се ова што го спомна. Најмоќно е НЛП-то кога се работи во група, бидејќи има групна динамика, има размена со други учесници, учиш од другите учесници, препознаваш некои работи, уствари, доаѓаш до сознание дека твоите проблеми не се единствени. Значи, има луѓе исто што имаат исти предизвици и проблеми. Се работи индивидуално, еден на еден работам исто, значи, некој ако сака да си почне некој процес свој, меѓутоа тоа не е класичен НЛП. Тука користам многу други техники, исто, нели, и од јогата, и од траума, семени констелации, се. Некои луѓе доаѓаат индивидуално од бизнис фелата, значи испратени се, имаат можност да се развиваат и нормално работам со тимови. Работам, да, групни, индивидуални. Да се задржиме малце на бизнисите. Ме интересира, работиш со доста бизнис тимови, со доста претприемачи на некој начин. Да. Кои се проблемите кои ги увидуваш највеќе во бизнисот? Да, таму почнува со тоа што, на пример, се перформансите пониски или лидерскиот стил не ги задоволува потребите на организацијската култура или па комуникацијата, конфликти. Меѓутоа, во позадина пак се лични прашања. Затоа што ние каде и да одиме, себе си се носиме. Ако на почеток ја објаснив таа детелинка со четири лисја, четирите полиња, ако земеме околу таа детелинка, си ти истиот на работа, нели, во тимската работа. И сега твоите верувања, вредности, образци на однесување, стил на комуникација кој што доаѓа од семејството, од тоа поле на душата, ти тоа го носиш истото на работа. Можеби малку некоја друга форма, меѓутоа стратегијата на справување со конфликти и со предизвици и проблеми ти е иста, дали на работа или дома. Затоа што тоа е несвесен процес. И на работа, во бизнес обкружувањето, ние нормално не работиме така толку отворено за лични прашања, уствари тоа е само во Македонија. Тоа ќе прашав, да. Дали има разлика методата на работа лично и во бизнис околина? Секако. Секако дека има. Да кажеме, во НЛП групите многу поотворено се зборува, додека во бизнисот не се зборува толку, нели, за содржински што се проблемите лични, меѓутоа преку вежбите луѓето доаѓаат сами до сознание. Најважното во НЛП-то е тоа дека содржината не е толку важна. Структурата на проблемот е важна. Структурата значи како ти го доживуваш предизвикот или конфликтот или проблемот. Што се случува во тебе? Значи, а нешто, затоа што, на пример, ако имаме некое трауматично искуство, не е важно што се случило. Важно е како ти сега, после 10, 15 години, сѐ уште реагираш на тоа. Тоа е многу поважно отколку, затоа што тоа што се случило, ние не можеме да го смениме. Така. Со кои методи се влегува во НЛП едукација? Кои се методите? Дали се почнува од разговор, некои прашања одговараш? Поконкретно како се одвива самиот процес, да ги запознаеме гледачите. Да. Како некој влегува во тој процес? Дали е на семинар или е во приватна група во неговата фирма или сам сака да изрази желба да дојде на консултација или било како, во која форма? Што е тоа што се прави, што се вади на масата прв пат кога ќе дојде некој? Да. Прво и основно, ние не се јавуваме по луѓе да доаѓаат на НЛП, затоа што НЛП-то е нештото што ти самиот треба да препознаеш дека тебе ти треба. Затоа што си почувствувал некаква потреба од промена, од личен развој, сакаш да се надградуваш себе си, најчесто луѓето доаѓаат кај нас и викаат: „Е, сега ми е време за НЛП“, или после 15 години некој ќе каже: „НЛП имало во Македонија, не сум знаел или знаела до сега“, значи дошол моментот за информацијата. И тоа е веќе семе за почеток на некаков развој. И кога ќе, нели, кога ќе си се пријави некој или кога ќе дојде или кога ќе постави прашање што е тоа, нели, имаме краток разговор, што е потребата и после тоа влегуваш во групата и почнува сѐ. НЛП-то не е PowerPoint презентирање. Јас не предавам таму, туку е сѐ искуствено. Нормално кажувам некои работи, меѓутоа се прават многу вежби, луѓето преку вежби доаѓаат, нели, до разни трансформации и промени. Значи, сѐ е практично, не е толку теоретски, како што ние знаеме некакви тренинзи, нели. И најчесто, нели, луѓето доаѓаат во групна динамика кога е тоа, си почнуваат, тоа се седум модули по два дена, секој модул си има одредена тема на која што се работи, имаат и вежби кои што ги работат, и тоа е едно цело патување. Значи, почнуваме од тоа откривање на тоа, хеј, со кое сетило комуницирам, што е тоа, на пример, што е поразлично од мене и од соговорникот, со кое сетило комуницира соговорникот, како филтрирам информации. Значи, што е тоа што сакам да го постигнам, која ми е целта, каде се гледам себе си. Се работи на различни теми, во секој модул различно. А кога доаѓа некој индивидуално, еден на еден, тогаш работиме конкретно на прашањето. Да. Со твоето искуство досегашно, што би рекла, кој е најголемиот проблем кај луѓето? Или не би можела да генерализираш? Да. Дали има тоа, спомна, поставување цел, однос, комуникација, да, страв, трема, што и да е? Најголем проблем е индивидуално, што е за тебе најголем проблем. Значи нема генерално? Нема, не. Затоа што има луѓе што имаат травматични искуства, загуба на дете, на близок, и се многу попозитивни ориентирани од некој што се скарал со дечкото или девојката и паѓа во депресија, значи нема правило. Не е важно што ни се случува, важно е ние како реагираме на тоа. Така. Убаво спомнавме, го заокруживме, да, овој дел, да речем, на разговорот. Ме интересира дали би можела, еве, конкретен некој пример да дадеш од клиент, што постигнал тој клиент преку НЛП. Бидејќи, нели, спомна, да, не може да генерализираме, секој доаѓа со различен проблем, некој, да, му е комуникацијата проблем, некој поставување на цел во животот и многу други работи. Дали може со некој пример конкретен, дошол тој со тој и тој проблем и го надминал преку НЛП методи? Да, има многу примери, сега да се сетам на нешто. Еве, ќе ја објаснам. Таа клиентка често ја кажувам, бидејќи е така специфична. на некој начин, мада секој е специфичен на свој начин. Клиентката дојде со прашање, онака, вика, си помогне себе си, бидејќи има многу депресивни денови, значи, кога веќе и на работа тоа многу и влијае, има раководна функција, вика, а немам причина. Значи, здрави, живи родители, сестра имам постара од мене, значи, да, можеби немам партнер, меѓутоа не сум депресивна во тој дел, меѓутоа имам многу често моменти во моето секојдневие кога ме фаќа депресија. И тоа ми е, вика, како така, како бранови. Неколку месеци сум депресивна, па после сум океј, па пак депресија. Сега, јас бидејќи работам системски НЛП, нели, ме интересира од семејството, од каде доаѓа, што се случило во семејството, и јас го работам тоа многу практично. Значи, имам листови, ги редиме на земја и викам, покажи ми го семејството. Како изгледа твоето семејство. И сега, штета, немам нешто така, меѓутоа, ако е, на пример, ова таткото, мајката, чекај, ни треба уште нешто, немаме нешто било што, еве. Еве овие црните батериите, ако не ти требаат. Е, така. Вика, ова е сестра ми, вика, ма ти кај си? Па еве, јас сум тука. И сега, еве, ти ако погледнеш овде, татко, мајка, сестра и она, што за тебе значи ова? Тебе те прашувам сега, да. Што за мене значи ова? Што предизвикува ова кај тебе? Гледаш татко, мајка, она до мајка и овде сестра. Вака кога гледаш, нема точен или неточен одговор, туку сакам да укажам на тоа дека секој има своја перцепција, нели, на работите. Сега ти кога ја гледаш, ова е некоја констелација кај тебе, викаш, интересно ни, не знам ни. Можда дека е поблиску до мајката, ова е во средина, нешто кажува ова, така? Така, да. Да. Сега исто јас незе ја прашувам, што кажува, викам, ова за тебе? Па вика, со мајка ми сум, вика, така, не значи дека сум поблиска од незе со татко ми, меѓутоа како погрижлива кон мајка ми, значи, вика, и така и, вика, и слични сме, вика, и она така депресивна понекогаш, вика. А вика, ама сестра ти како е? Сестра ми е, вика, човек, вика, така, секогаш ведра, насмеана, вика, така е, вика, тотална спротивност, вика, од мене. И викам, сега, нели, ова во кратко го објаснувам, ја прашувам што се случувало во семејството, имате ли нешто, викам, затоа што спомнуваш депресија и мајка ти. Дури после едно 20 минути спомна, а, па ние имавме и почината сестра. Викам, океј, викам, каде е таа почината сестра овде? Па не, вика, таа, вика, јас не ја познавам, вика, и многу мала починала. Па викам, ама постоела, така? Вика, да, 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 ама, вика, не збориме за нејзе, вика. Тоа е многу травматично искуство, тешка тема, вика, не ја спомнувам. Викам, ќе можеш ли сестра ти да ја ставиш овде? Ама не, вика, зошто да ја ставам, вика, јас не ја познавам, вика, не ја знам која е, вика, живеела, вика, две-три годинки и починала. Само може нешто се, е така. И викам, ако е ова сестра ти, каде ќе ја ставиш сестра ти? Сега малце тука специфичен, зашто она ја стави врз мајка ѝ. И одма нешто се менува, така? Кога знаеш дека ова е починато дете, ова е мајка и она е тука, тука сестра и тука татко. Викам, што се случува сега, викам, кај тебе? Пошто приметив кај незе нешто се смени. Гласот ѝ стана потивок, се поднаведна, па вика, сега, вика, кога ја ставивме тука, вика, имам некое чудно чувство. Викам, што се случува? Па вика, некоја тага ми доаѓа. И викам, а ти незе, нели, не ја познаваш? Вика, не. Викам, а дали ја памтиш мајка ти? Викам, колку време си после нејзе родена? Па вика, две-три години. Две-три години од кога е она почината. Викам, како ја памтиш мајка ти и татко ти? Па вика, мајка ми беше стално депресивна. Вика, јас како малецка, вика, се правев за да ја развеселам мајка ми. Ја чувствуваш позадината? Да. Викам, а сега, викам, ако можеш да наместиш како што е во семејството по редослед, нели, би било првата сестра, втората и третата, така? Таткото и мајката. И она си застана тука на свое место и викам, како ти е сега овде кога стоиш? Па вика, не ми е пријатно, вика, не се чувствувам убаво. И викам: „Сестра ти е секогаш насмеана, весела?“ Вика: „Да.“ Викам: „А ти си депресивна.“ Викам: „Знаеш ли зошто?“ Вика: „Зошто?“ Викам: „Сестра ти е родена пред смрт, а ти си родена после смрт. И тоа е огромна разлика.“ А не ја познава, така? Меѓутоа, ја гледа тагата кај родителите. Имаат починато дете, нормално. А најважното од сѐ е што да не починала таа, ти немало да постоиш. Значи, во системската работа, во, нели, освестување на тоа од каде доаѓаме, што све се случувало во семејството, најважно е почита и одавање на признание за оние што заминале за да ние постоиме, така? Како во овој случај, сега ова е голема случка и сега кога ме праша, нели, некој Да бидеме практични, за да можат, нели, Да. Што се случи со девојката? Значи, она всушност освести дека депресијата не е нејзина. Она е само лојална ќерка. И тоа што го гледала како мало девојче, дека мајката била депресивна, за да ѝ помогне, и она ја превзела депресијата на некој начин. Тоа е лојалност. И тоа ние сите го правиме. Лојалноста, најобично кажано, може да биде ако татко ми пиел не знам какво кафе, јас ќе го пијам тоа. Е, сега ова е на друго ниво, ама истата лојалност е потполно истата. И за нејзе беше овој само една сесија, такво откровение, значи трансформација. После тоа ние направивме уште една вежба и дадов две ливчиња на кое што пишуваше нешто и реков: „Одбери едно ливче.“ И она одбра едно ливче, вика: „Јас ќе го задржам ова, а другото ќе го стави некаде во констелацијата тука.“ Ја викам: „Што чувствуваш во ливчето што го држиш во рака?“ Значи, сакам да објаснам дека содржината не е толку важна, важно е како ние реагираме. Вика: „Па, осеќам така, тешко ми е“, вика. Викам: „Па зошто го држиш ова ливче?“ „Па“, вика, „мое си е ова.“ Викам: „Можеш ли да го отвориш?“ Го отвара ливчето и на ливчето пишува „смрт“. Викам: „Отвори го другото ливче“, на другото ливче пишува „живот“. Значи, она, викам, ти одбираш смрт, не значи дека ќе умре, меѓутоа енергијата. За не, смртта од лојалност за сестричката што е почината пред нејзе. И требаше многу време, ги стави двете ливчиња на земја за да застане во живот. Вика, ако со едната нога стоеше во смрт, со другата во живот. Вика, ако преидам целосно во живот, вика, имам чувство како да не сум веќе лојална. Како да изневерувам. Е, тоа се случува. Баш добра практика, вака. Да. И тоа беше многу едноставно. За нејзе беше преубаво чувството да влезе целосно во живот, да го почувствува животот во себе и на тој начин всушност да се ослободи од емоционалното наследство. Пред малце спомна исто пример со некој што имал страв од летање. Да. Која е ситуацијата тука? Тоа доста луѓе го имаат. Да, панични напади, не мора да е само од летање, може, нели, имам и исто, но, различни теми, меѓутоа пак не е тоа, паничниот напад, анксиозноста се само резултат, да. Да ги тргнеме реквизитите. Ако паничниот напад, анксиозност, може да биде луѓе што премногу купуваат, трошат пари, цигарите, алкохолот, коцкањето. Тоа се само симптоми на неразрешени трауми. Кај некој излегува во паничен напад, кај некој во анксиозност, некој во сите овие други зависности што ги спомнав, се само симптоми на неразрешени трауми. Тоа е. И сега, нели, ова што спомнав за паничен напад, конкретно случајот, исто во три сесии се откри всушност од каде доаѓа тоа, доаѓа, нели, од системот, бидејќи еден од неговите родители имал често пати панични реакции, не знаел да се справува во ситуации што се предизвик во животот. Да, и ова дете, човек, возрасен човек, има превземено тоа, затоа што еднаш во авион му се случило слична случка, не со него, со сопатник, кој што реагирал со паничен напад. И кај него од тој момент почнува всушност стравот од летање. А збориме за, нели, 30-годишен човек, не е млад човек, не го имал тоа, претходно летал. Значи, тоа е запамтена реакција. од некој од опкружувањето. И доаѓа отпосле. Се. Доаѓа отпосле. Меѓутоа, кога доаѓа? Во моменти кога ние не се чувствуваме добро, дека кога ние имаме некаков предизвик или нешто, и одеднаш може да се појави некаква фобија. Фобија од лифт, влегување во лифт, и такви случаи сме имале, што имаат страв од влегување во лифт. Еднаш се затресол лифтот, можеби се заглавил и после секое влегување во лифт, стравот стои. А кој ти гарантира дека пак ќе се расипе лифтот? Никој. Меѓутоа, тоа е запамтена информација. Спомнавме во двата случаи семејство. Што учи НЛП-то? Највеќе работи доаѓаат од семејството или од околината? Кој е тука односот околина, семејство? Се, и семејството е околина. Така да, дали Зборам поширока околина да ја земеме за пример, може и семејство. Да. На пример, училиште, тоа е малце пошироко, да, и семејство како круг од четири-пет луѓе. Да. Се почнува од семејството. Прво и основно, затоа што ние кога сме мали, ние зависиме од релацијата помеѓу родителите. Тоа е наше, за да опстанеме. И сега, каква била таа релација помеѓу родителите, не постои идеално семејство, невозможно е, сигурно имало и конфликти, можеби имало и загуба, не само на луѓе, загуба на пари, на имот, на работа, тоа се влијае, затоа што се случува во енергијата во семејството, начинот на кој што реагираат нашите родители се менува. И на тоа ние реагираме, на нивната промена како деца. Тоа во психологијата се вика стратегија на преживување. Coping mechanism, начин на справување. Значи, ако, на пример, сум имала, нели, не е мојот пример, меѓутоа, ако некој имал пример на татко кој што бил постојано критички настроен кон децата, кон мајката или кон опкружувањето, детето ќе учи како да се справува со тоа. Или ќе стане премногу самокритично, или тоа ќе критикува, или пак ќе стане жртва. Се може. Значи, од начинот на тоа како родителите реагирале спрема нас, ние одма имаме начин на справување на тоа. И тоа се било со добра намера, не значи дека родителот не смее да критикува. Меѓутоа, кога ќе се зборува за траума, не значи дека треба некој да умре, дека само тоа е трауматично искуство. За едно мало дете, ако, на пример, имало конфликт во семејството или родителот го напаѓал детето со зборови, за детето и тоа е траума. Дури помала ситуација од Не се знае, да. Тоа е, значи, Претпоставувам дека, извини. Околината зависи многу, меѓутоа се тргнува од семејството. Не ги исклучуваме ни баби, ни дедовци, ни поширокото семејство, затоа што некогаш може да те чувала баба некоја или дедо повеќе. Така да си го гледал тој систем повеќе, реагираш на тој систем. Треба тоа да се дефинира. Се, да. Така. Претпоставувам дека не постои родител на светот, нели, кој планира да нанесе траума на своето дете. Секако. И да му направи, нели, некои тегоби натака во животот. Апсолутно. Но факт е дека се случува. Зошто? Затоа што и тој родител е дете на своите родители, кои што и тие се справувале, имале загуби и трауми, тоа така продолжува. Може ли на некој начин тоа да се превенира? Да. Или сепак некогаш има повеќе опции? Личен развој. Најголем подарок што родителите може да му го дадат на едно дете е да работат на себе. За да излезат од своите образци на однесување. Затоа што тие можеби биле корисни во еден контекст, во едно време, меѓутоа не се во ова. Така да. Значи, одговорот би бил работа на себе. Секако. Пошто сигурно нема некој што сака намерно да нанесе трауми, општо да направи нешто лошо. Кога работиме констелации, кога работиме, значи, јас секогаш укажувам, апсолутно не е да најдеме ние виновник во некого, дали во родителот, во таткото, мајката, бабите, не. Туку да разбереме, да го разбереме нивното однесување, бидејќи тоа доаѓа со позитивна намера, и тоа доаѓа од некаде, затоа што и тие живееле и се справувале со се и сешто. Значи, нема, никого не обвинуваме тука. Туку, ако јас тоа го видам, значи, јас имам избор како ќе реагирам. А родителите, секоја почит, нели, овакво кон нив и со разбирање на тоа дека и тие се справувале на свој начин, а не сега да ги обвинуваме. Затоа само ова сакам да го кажам, во овој контекст е многу важно. Животот нас не предизвикува постојано, меѓутоа на нас е да пораснеме. Не можеме ние, ние растеме во годините, меѓутоа многу од луѓето не растат во начинот на справување со предизвици и промени. Реагираат на ист начин како кога биле можда 5 или 10 години или 15. За многу луѓе општо е табу тема самото тоа да зборат на теми за личен развој, тоа им е некако Тоа во Македонија. Да. Така. А факт е дека постои некако тоа и како проблем и како нешто што може да се превенира, како што спомна, личен развој, нели? Да. Секако јас Зошто да не? Да, во мојот развој јас сум поминала многу тренинзи, многу воркшопови, работилници, секакви сум работела на себе и никогаш со тоа не сум ги оптоварила моите родители. Него имав се повеќе и повеќе разбирање за нив, за нивниот живот, за нивните трауми. Сум благодарна што сето она што го направиле, го направиле, нели, на начин на кој што најдобро умееле и можеле, меѓутоа јас можам да реагирам поинаку на тоа. Ако порано можеби сум била бунтовник, сум барала слобода да си биде по мое, сега уствари гледам дека, па сето благодарение на сето тоа сум јас денеска тоа што сум. И не мора нив да ги оптоварувам со тоа како требало да биде, како требало да реагираат. Тие направиле најдобро што можеле. Меѓутоа, јас сега немам потреба да реагирам на начин на кој што сум реагирала порано. Толку е тоа едноставно. Ако не можат родителите, можеме ние децата да направиме, да инвестираме во себе, да се развиваме. Да не се префрла вина. Да. Тоа е исто лоша опција. Да. Веројатно. Да, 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 да. Што нема ништо од тоа. Тргнеме од себе. Сите. Да. Никој не добива ништо од тоа да префрламе вина. Што добиваат луѓето, ако може еден список еве да направиме, што добиваат преку НЛП едукација? Спомнавме доста работи, но да ги срочиме би сакал. Да. Подобрување во комуникација сам со себе, со околина и натака, како било списокот? Да, преиспитување на своите верувања и вредности, на тоа на што се насочувам, значи дали тоа ми користи или не ми користи. Освестувањето на тоа дека не постојат тешки луѓе, тешки клиенти, луѓе што ти ја земаат енергијата, туку ти не си доволно флексибилен да комуницираш со нив. Освестување на тоа која ти е улогата твоја во семејството во кое што живееш и улогата на работа. Улогата не ти е менаџер, финансии или HR, туку улогата е онаа скриена улога, несвесна, што ја правиш за да го балансираш системот во кој што припаѓаш. Така да, откриваш тоа кај ти е местото. На пример, во семејството, ако си трето дете, не можеш да се однесуваш како прво. Или не можеш да бидеш родител на родителите. Значи, местото какво ти е, која ти е големината. Тоа е многу интересно. Големината е годините. Дали си во годините во кои што си? Имав еден пријател, еден дечко исто кој што е, нели, се соочува со предизвици во својот живот. Он има 32 години, меѓутоа се однесува како 18. Значи, не си во годините. Не. Кој е тука проблемот, како се проценува тоа и слично? Одма се гледа, затоа што реагираш на несоодветен начин. Така да, големината е исто важно. Која големина си? Има луѓе што се 20 години, а се однесува како 40, на пример. Се знае. Или тоа е исто важно. Освестување. НЛП-то ќе го кажам онака дека во било кој контекст, не е важно во кој контекст си, важно е да имаш самосвесност, да реагираш според местото, времето и контекстот во кој што се наоѓаш, а не со минатото. Значи, тригер, нас тригер може да ни биде се. Меѓутоа, дали ние ќе реагираме според реалноста сега или според некои образци од минатото, тоа е личен избор. Однесувањето е личен избор, не е нешто што се случува случајно. Колку им е тешко на луѓето, од кога ќе им ги представиш техниките, методите, се што нуди НЛП-то, да ги усвојат? Гледано твоето искуство. Тоа веднаш се прави, затоа што Еве сега и да се сменат, да речеме, да ги усвојат и да почнат на тој пат. Еве што се случи со тебе сега кога ти го покажав примерот со девојката? Што осозна ти? Проблемот кој бил во самата приказна. Е, сега ти ако ја правиш констелацијата, ако ти си член на констелацијата, правиме твое прашање, ти во моментот го имаш сознанието, така? И во моментот знаеш, чувствуваш и во телото и знаеш, ја гледаш ситуацијата од каде доаѓа. И тоа разбирање и освестување, веќе секој нареден пат во кој што ќе ти дојде, на пример, депресија или се, тебе свесноста веќе ти работи дека реалноста не е таа да паднеш во депресија или да имаш паничен напад или анксиозност. Затоа што веќе си го искусил. Телото ја искусило промената. И тоа оди моментално се случува промената. Е сега, што е важното после тоа? Возиш кола? Да. Океј. Се сеќаваш на првиот час кога си имал за возење кола, како ти било? Појма немаш, кумплу, газ, не знаев клучот како да го свртам. Ретровизор, па тој до тебе уште ти вика не лево, не десно. Е, така и ова. Имаш ново сознание, ново искуство, треба да вежбаш, да се освестуваш себе си во одредени ситуации дека реагираш поинаку. И тоа ќе ти стане во еден одреден момент несвесно. Влегуваш во лифтот, колку и да се тресе лифтот, не реагираш веќе. Затоа што веќе ти е, телото ти е овакво и има искусено дека уствари нема врска со лифтот, дека внатрешно ти можеш да направиш промена каква и да сакаш. Да се однесуваш како и да сакаш. Така да се зависи од нас. Така, Марина, се ближиме при крајот на овој разговор, веќе помина еден час. Да, вау. Ме интересира што би кажала ти како take away message од овој наш разговор за некој што веќе го заинтересира НЛП темата, што да извлече од овој разговор, што да биде take away, со што да си отиде од овој подкаст. Мислам дека тоа е многу битно, бидејќи некој го гледа, може му е сега конфузно, нова тема. Да. Јас доста се информирав дека многу мал број на луѓе знаат воопшто што е НЛП, затоа и сакав да најдам човек со кој што би можел само да ја дадам темата, нели, да ја ставам на маса. Тука се гледачите, нели, некој да процени дали е тоа за него или не е. Да. Што би требало според тебе да биде take away message на некој што не гледа веќе повеќе од еден час? Да. Ќе кажам една реченица дека животот е процес на постојани промени, а развојот е опција. Дека доколку сакате да се развивате, сакате да ви се случува нешто поинаку од тоа што ви се случува сега, мора да инвестирате во себе, затоа што ако продолжите на истиот начин да се однесувате, истите работи ќе ви се случуваат. Значи, доколку некој сака промена, мора да направи прво промена во себе, за да му се случи нешто друго, некаква промена. Така да, НЛП-то е сега после овој разговор, некој сигурно ќе го заинтересира и тоа е веќе доволно за да почне нешто, можеби не мора да дојде веднаш на тренинг, може да се информира, да чита, да истражува, меѓутоа НЛП-то не се учи од книга. НЛП-то е искуствен процес, затоа што, еве, сега ние да гледаме на видео, да играме салса, нели? Јас сега сама да пробувам дома, не е тоа. Морам да имам партнер. Енергијата на групата, тоа е. Енергијата на групата, релацијата, значи се зависи од тоа како ние се поврзуваме со самите себе и со другите луѓе. Значи, животот ќе не предизвикува постојано. На нас е како ќе се справуваме со тоа. А справувањето е нешто што е кодирана и програмирана начин, образец што го имаме уште од детството, меѓутоа е менлив. И тој може да се смени. И многу лесно, многу поедноставно отколку што мислат луѓето. Да, многу е практично НЛП-то, многу е забавно НЛП-то, а се учат многу интересни работи, се запознаваат многу интересни луѓе кои што доаѓаат со иста енергија да направат некаква промена и самото опкружување, доколку некој е се уште, нели, малце така воздржан, самото опкружување ќе го впушти во некаков процес на отварање на комуникација и нема човек што дошол на НЛП што не направил промена. Значи нема што да се изгуби во тој процес. Не. Може само да се добие. Да. А што мислиш, што е тоа луѓето што ги спречува? Сега ми дојде прашањето накнадно, што е тоа што ги спречува луѓето? Општо да, бидејќи доста гледано од претходниот разговор со Катерина, кога ќе се спомнат некои вакви теми, дури јас веќе го, сега еден по друг подкаст некако се доаѓаат вакви теми што се окей. На крај крајва ние само збориме, даваме нешто, шанса гостинот има да се искаже, јас сум тука да го водам разговорот. Луѓето премногу некако ја доживуваат општо тој збор само развој на себе, некако како се доживуваат дека е веќе како да не постои тоа. Ти убаво кажа, секој има право да седи, нели, на таксиметарот дур куца и има право. Тоест, во никој случај овој разговор не е наметнување на нешто, мислам дека не беше така, не е убедување во нешто. Да. Исто и претходниот со Катерина. Што е тоа што им ствара на луѓето некоја аверзија од таа тема и некој чуден однос имаат спрема тоа прашање? Страв од промена. Многу едноставно. Страв од соочување. Затоа има многу луѓе што знаат се. Нели? Да. Тоа е исто некаков образец, некаква програма, што за заштита. Од таму доаѓа тоа. Два правци има. Дали си безбеден е прашањето. Еве, дали си ти безбеден? Дали си безбеден? Моментално? Да. И општо, моментално се чувствувам безбеден. Се чувствуваш. Тоа е многу важно. Затоа што друго е, едно е да си безбеден, а друго е да се чувствуваш безбедно. Така. И луѓето, кога некој нешто ќе ги предизвика, всушност не се чувствуваат безбедно. И тука е стравот. Од како да реагирам на ова, па што ако се смени нешто? Многу повеќе луѓе имаат страв од успех, отколку од неуспех. Затоа што ако успеам, што ќе се случи? Опкружувањето, како ќе ме гледаат луѓето, како ќе се носам ја со тој успех. Значи, чувството на безбедност е многу важно. Некој може да биде, да живее во безбедна зграда, да има, нели, безбедносни аларми, а да не се чувствува сѐ уште безбедно. Од внатре. Од внатре. Е, тоа е што луѓето малку ги имаат страв од, на некој начин, од промена, страв од излегување од зоната на комфорт. Ама тоа е исто избор и тоа е окей. Ако е некој среќен со тоа, нема потреба. Да. Никој не наметнува тука нешто, секој треба да, нели, да збори. Самите вакви муабети некако ги доживуваат луѓето малце чудно, па што е сега ова, па дали е ова вистина, па дали е вака. Секој треба сам да си процени согласно самиот себе. Точно. Тука моја задача е, спроти мене, во подкастот. Ти шириш информации. Да, ширам информации. Да, да. Тоа е супер што има луѓе како тебе. Мислам дека е окей, извини што те прекинав, дека луѓето да знаат што е НЛП кај нас, бидејќи јас 99% што ги прашав, не беа запознаени со темата. Да. Исто така како што со следните гости имаме некои теми, следната епизода некои модерни професии. Да. Сакам луѓето, моја цел е да знаат само што се случува. Пак е на тебе, никој не може, никој и да сака некој да ти наметне, не може, не па од другата страна, да се запознаат, бидејќи мислам дека треба во 2023 година во Македонија да се знае оваа тема и да се има еден разговор тука направен на таа тема. Следната тема, не знам, на модерни професии, што се случува во светот. А луѓето некако затворени, како да не се случува ништо, како да не постои ни ова што го збориме ние, ни модерните професии. Па затоа сме некако како стегнати да се премногу луѓето. И би им порачал малце да пробаат да се опуштат. Видов и по некои коментари на некои темата едноставно им е општо некоја тема што е нова. Да. Конкретно еве за следниот подкаст имам намера да донесам една девојка која се бави со доста модерна професија, нешто што е ново, чудно можеби за тука, онлайн. И сега тоа, знаеш, луѓето, па ова сега што е, како е? Па тоа е модерна професија, тоа утре ќе треба, некој ќе сака да се занимава со тоа, да биде онлайн креатор на содржина, едно друго. Уште некако као да каскаме назад во тоа време каде што било факултет, па после чекам работа, па кај ми е работата, као малце да пробаме да се приклучиме во ова сѐ. А знаеш ли зошто? Тоа би била моја порака, ако некој сака да. Да, некој сам ќе си одлучи. Тоа доаѓа од превземање одговорност. Зашто ако јас кажам дека нешто ми треба, дека сакам нешто поразлично, треба да превземам и одговорност тоа да се случи. И затоа остануваме таму кај што сме и на колективно. А одговорноста и притисок некој и слично. Да. Само тоа, исто како ова креирање сега на содржина е голем притисок. Нели, ова секоја недела гледаш и ти сега Да. Ќе искористам прилика и да ти се заблагодарам, бидејќи ова некако беше многу во краток период, мораше и да снимаме за да издржи епизодата да излезе следна недела. Цело време едно по друго и тоа е огромен, нели, притисок, стрес што мора да се прифати во знак на тоа да создадеме некоја содржина и некој да има што од тој разговор, како што спомна преска те прашање, или get away message, да извади нешто од тој разговор, да не биде дека сме седеле онака. Важно е исто која е твојата вредност, ти што сакаш да ја понудиш. Нели? Ти тргнуваш од свои вредности и убедувања. Замисли исто како би било јас ако, кога се вратив од Холандија 2007, нели, целата со елан го носам НЛП-то во Македонија и ако потклекнав на сите убедувања дека ова никогаш нема да успее во Македонија. Немало да успее. Пак доаѓа однатре. Ако ти си убеден и веруваш во нешто, дека тоа што го правиш, знаеш зошто го правиш, знаеш за што го правиш, невозможно е да не успее. Затоа што ако знаеш за што, знаеш каква вредност ќе ти донесе, ќе најдеш начин и способности, ќе учиш нови работи, ќе менуваш однесување, само да го оствариш тоа што знаеш дека има некаква смисла. Така и со мојата работа не би постоел НЛП центарот 15 години во ова окружување, ако јас не сум верувала во тоа. Така. Затоа е важно за луѓето пораката, што ви е вас важно и вредно. А што би им порачала, преска малце го чепнавме тоа прашање, што би им порачала, бидејќи доста луѓе мене ми пишуваат, одлично се концептот, едно друго, подкаст, некои теми се допреа за личен развој, па некои луѓе, нели, се пронајдоа, не е само негативно, и тоа ми искрено, ќе настојам да не се држам до тоа. Сега ако има двајца луѓе што не им е окей, а од друга страна има 20 луѓе што издвојуваат време да пишат реферати, едноставно не знам кој е тоа, веројатно има некоја психологија позади тоа, да се вреднуваат многу повеќе, тоа сам себе се фати во таа замка. Многу се вреднуваат, еден негативен коментар се вреднува како 100 позитивни, а тоа не е можеби ни фер во некоја гледна точка. Бидејќи тука си има некој, пак треба, јас сум секогаш да има суд, да се знае што е добро, да биде секако што треба, нели, нормално. Може една лоша, стварно да има вредност од повеќе добри, ако е таа конструктивна и едно друго, не викам не, но некако да не се дава премногу, гледам, тоест настојувам да не се дава премногу сега на некои лоши коментари, бидејќи тоа се ќе ја спречи оваа другата страна. Другата војска, да. Така почнавме, нели? Да, на што ќе се фокусираш? Ако ти се фокусираш на негативните и тие ти влијаат на поле на енергија, да ти се намали мотивација, ти се намали фокус, отиде подкастот. А прашањето беше, не го докажав, А, да, супер. Беше за тие што немаат цел, дали би можела или како, или преку твоите искуства до сега, луѓе доста ми кажуваат што беше првиот муабет, како дојде до овој муабет, тоест, ми кажа дека не може, нели, да се пронајдат, не може, некако тоа им е доста голем проблем на луѓе, као се окей, нели, си се луѓе како што секој нормален човек, нели? Да. Но имаат проблем со тоа, нели, во нешто да поверуваат. Да. Нема како. Се им е некако, тоа го гледам доста. Сега си се отворив на тема, тоа, да, супер. Периодот. Се им е некако, тоа ме интересира еве да споделам со некој. Се им е некако измама на луѓето, се им е некако превара, ова е превара, она е превара, цел свет е превара, се е теорија на заговор. И добро, каде сме ние тогаш у оваа цела приказна? Као никаква моќ немаш ти како поединец да се избориш или со таа превара, ако е превара, кажи ова не е за мене, јас не учествувам во тоа или не ќам да го гледам, да го слушам. Ако ти е окей да го прифатиш, да го... Каде, од каде тој? Пак доаѓа од семејството. Пак доаѓа од системот од кај што припаѓаш. Доста е тоа активно тука. Можеби така ми се има створено некоја, нели, пак што кажав, тоа негативно влијање, како повеќе моќ да има од позитивното. Како едно негативно е Тоа во Македонија, така. Такво ни е кодирањето нас. Ние никако да излеземе. Искодирани сме очигледно малце така, да. Поединци, ете, вака работиме, правиме, меѓутоа поголемиот дел е апсолутно, одговорноста е секогаш на некој друг. Се некој друг нас нешто ни прави, нешто се случува, а немаме моќ да превземе, така мислиме, да превземе одговорност. Обичен пример, кога се вратив ја од Холандија, ја мислев готово, сега во Министерство за образование ќе се обучуваат политичари, едно друго. После сватив, уствари, чека, овде не функционира тоа така. Ќе почнам со поединци и поединците ќе ја шират идејата, ќе работат на себе, ќе прават промени и тоа излезе дека е најдобар начин. Значи, секој треба да си тргне од себе. Не можеме ние да чекаме некој друг мене да ми го смени животот, ако ја не правам ништо за да направам промена. И се покажа тоа, еве, 15 години, дека повеќе, подобро функционира. И мене ми е многу мило и во фирма кога ќе дојдам, во тимот, ако се 15 луѓе, еден ако направи промена, е супер. Така. Не мора сите. Два пати тргнав да го поставам прашањето, на крај пак не го одговорив, ама по моја вина, по моја вина. Како некој да се пронајде да си ја стави целта? Дали... Како? Да. Да дојде на НЛП. Да. Како? Па, нема тоа. Што би сакал да прави, што? Да, како може да, ја не можам ни да разберам како може да немаш цел. И не е поентата сите да бидеме милионери. Да, тоа е сега модерна цел некако. Боже, саче, замисли сите да се милионери. Па земјава еколошки ќе пропадне одма, пошто сите ќе купуваме, нели? Коли скапи. Коли скапи, алишта нонстоп фрли, не знам, ова, она. Фала Богу што не стремиме сите кон парите, затоа што не е во тоа само успехот на еден човек. Меѓутоа, некаков порив, сите имаме страст за нешто. Нешто. И тоа да е ова што се сега модерните професии што ги викаме, еве и ова, и ова доаѓа од некаков порив, така? Сега ти дали заработуваш од ова? Некој ќе те праша, што правиш муабети со луѓе, во има ли пари од ова? Меѓутоа има сатисфакција која ја те убедувам дека ќе донесе финанси. Јас што сум го работела НЛП-то не било на почеток, јас сум наплаќала, меѓутоа не сум гледала профит. Сум гледала само да се шири енергијата. Парите доаѓаат, зашто и парите се енергија. Значи, таа страст, тоа што нешто имаш однатре и да е тоа за видеоигрици, па може ќе станеш програмер на видеоигри. Апсолутно за се. Да, човекот треба да си ја пронајде она што е тој тригер, некој страст што имаш за нешто. Поготово во ова време. Да. Мислам дека може, како што спомна, видеоигри, ако играш, денес можеш од тоа да станеш и професионален гејмер или видеопрограмер на видеоигри. Да. Имаме доста можности, така што не мора се црно баш да биде. Тоа настојувам да некоја посветла слика да представиме. Да. Тоа е, тоа она нешто што е, што тоа пеперутките, нели, да, стомакот што вика. Стомакот, секој го има тоа. Тоа сите, да. Кај некого е придушен поради околината во која што живее, значи потклекнува на тоа, не си го слуша својот внатрешен глас. А кај да е, тој ќе те стигне. Можда не сега, по 10 години, по 15 години, сигурно. Јас знам многу луѓе што после НЛП-то смениле тотално професија. Од финансиски директор на успешна компанија работи како коуч. Од толкави примања оди на нешто многу пониско, нели, за почеток, додека те научат се и работи. Тоа му го кажува стомакот, од таму му доаѓа. Што би рекле, да. Тоа е. Тоа е таа пеперутки. Са, јас не можам веќе да живеам без тоа, на пример. Сега да имало многу премрежја во моиве 15 години. Апсолутно и прашање дали јас треба да продолжам, бидејќи финансиски не било лесно. Ама нема тоа однатре, само што ќе решам, прекинувам со ова, ми се јавува некој на телефон, сакам да се запишам за НЛП. И викам, окей, тоа е тоа. Така. А после на некој начин како завист е тоа чувство, кога ќе почнеш некои работи што ги осеќаш да ги реализираш, после се навлекуваш некако, јас гледам. Ама тоа е, после има исто опасност. Треба да најдеш начин да се носиш со тоа, да останеш приземен. Да не леташ многу. Значи, тука може да има. Да, затоа што егото е супер, нас ни треба, на сите егото. Егото е ачивмент, заштита, егото е она што кажува до овде и не понатака. Меѓутоа, егото без душа, ништо. Така. Мора да има баланс помеѓу его и душа. И затоа многу луѓе што имаат успех на некој начин, постигнале, имаат и пари, се губат во еден момент. Затоа што не им е избалансирано. Никогаш не го, со сите слушатели, не го заборавај телото. Затоа што ти можда сакаш да отидеш некаде и да направиш милиони, ама треба телото да го однесеш до таму. И телото во тој, кога ќе стигнеш таму, да те служи. Здравје, еластичност, флексибилност, да ти биде телото здраво, зашто џабе ти се милионите после. Ако се запоставиш. Така. Тоа е баланс. Оваа прилика ќе искористам се и полека да го одјавам овој разговор. Да. Со тоа што ќе ти се заблагодарам што дојде, без никаков проблем, ни излезе во пресрет кога можеме ние, бидејќи имавме некој таков збиен распоред на снимање. многу ни излезе во пресрет и сум бескрајно благодарен за тоа. Им дадовме еден муабет. Да. Мислам убав, ќе кажат гледачите, нели? Судот ќе биде нивни на крај. Да. Фала ти уште, имаш ли ти нешто за крај да кажеш? Исто јас тебе да ти се заблагодарам и тоа што викаш, нели, одма флексибилност, тоа е човечноста. Тоа е таа размена што веќе за жал не постои толку многу, се е нешто прерачунано. На календар се е, на Google Meet. Да. Размената е најважна. И пак ќе кажам, ние постоиме поради релациите. И овој наш разговор, оваа убава релација, верувам дека кај многу луѓе ќе донесе, ќе поттикне нешто. И сигурна сум дека и тебе ти е тоа целта со подкастот. Апсолутно, така, апсолутно. Така да, јас верувам дека твојата цел ја исполнивме за денес. Така. И ти благодарам исто на убавата размена на енергија и на зборови секако и ти посакувам многу успех. Фала ти многу. Тоа е тоа за денес. До следна прилика, пријатно.